Во дневникот на регионалната телевизија одва ќе гледате 2880 граѓани вакцинирани против сезонски грип, обвиненија против 10 лица за убиство на Зијадин села. Запалено македонското знаме во Косово, од Министерството за надворешни работи го осудија палењето на македонското знаме. Обука за медиумска писменост во Струга. Ова се само дел на станите кои што ги обработувавме. Во дневниково обичаено и избор на вестите од светот и спортот започнуваме. При крај вакцинацијата на граѓаните против сезонски грип, како што информираат од Центарот за јавно здравје од Охрид, на територијата на општините Охрид, Струга, Дебарца, Вевчани, Дебар и Центар Жупа, вакцина примиле речиси 3000 граѓани. 2880 граѓани од општините Охрид, Струга, Дебрца, Вевчани, Дебар и Центар Жупа се вакцинирале против сезонски грип во Центарот за јавно здравје Охрид. Оттаму информираат дека во теке вакцинирањето по домовите во руралните средини. Излеговме во пресред на сите оние кои што имаа потреба, имаа желба, сакаа да се заштитат од грипот, а кои што не можеа да дојдат во Центарот за јавно здравје, дали од причина старост, неподвижност, нашите екипи одат на терен, вршат вакцинирање и се поминува во најдобар ред. Овде пунктовите во Центарот за јавно здравје не се правеше гужва, направивме малце поинаков распоред, така да се надевам дека и пациентите се задоволни. Првиот човек на центарот вели дека оваа година биле ограничени со бројот на добиени вакцини. Се надева дека следната година ќе добијат повеќе, бидејќи сликата од терен покажала дека има интерес од граѓаните за вакцинирање. Оваа година бевме ограничени со набавката од во пролета, во мај, во април-мај. Не можевме да интервенираме за поголема количина, затоа што тоа беше тендер единствен, национален, на цела територија на Република Македонија. Но наредната година веќе направивме анализи, гледаме дека и се уште се бараат вакцини, се извинувам на тие кои што нема да можат да се вакцинираат, навистина не можеме веќе да понудиме за тоа што тие се потрошени, но за наредната година ќе имаме поинаков став, поинаков однос и ќе бидеме достапни секаде каде што ќе има потреба од вакцинирање. Инаку во најновиот извештај на Институтот за јавно здравје на Република Македонија, објавен на неговата веб страница, на територијата на Република Македонија, заклучно со изминатата недела, од 23. до 29. октомври, вакцинирани се 25.171 лице или потрошени се 89,9% од вкупниот број набавени вакцини. Мнозинството во Обштинскиот совет главна тема и можност за анализи на политичките аналитичари и новинари. Еве што за калкулациите во Советот мисли новинарот Беле Митановски. Не кријат и ВМРО и СДСМ дека преговараат. Тие двајца советници, кои еден колега наш ги нарече златна акција. А јас се пошегував, не е злато се што сјаех. И останувам на тоа, значи, ако да не сватат погрешно малку, го погледнеме и човечкиот материјал на тоа злато, ќе видиме дека е ситуацијата доста е компликувана, доста неизвестна, затоа што и едната партија од поголемите, кои што имаат најмногу советници, а можеше да се случи да имаат по 10 двата големи блока и ќе беше тоа што уште поинтересно и подраматично. Но ако признаваат нивните кадри во случајов носителите на советничките листи, не мора се да именуваме никога. Не, не мора. Ги знаат гледачите. Тогаш малку ме чуди зошто ВМРО би преговарало, зошто би му требало мнозинство во Советот во една ваква ситуација. Значи, не е паметно по мене. А дека не е паметно, најдобро сватил, може би, и градоначалникот нов, кој што даде изјава од прилика дека не мора се инсистира по секоја цена на мнозинство, дека не мора во сите варианти да биде СДСМ најпаметен со своите предлози и така натаму,
Што се позиционираше како градоначалник на Свети Драген? Што е добра порака за старт. И сега што стои за тоа? Ќе видиме мощно брзо, затоа што колку што јас имам информации, оние што зад сцената, знаете како е, зад секој папа има и папа друг зад сцената, па и за нашите кандидати, мислам дека ќе инсистираат СДСМ да има свој председавач на Советот или председател. Не би зборувал со конкретни имиња, зборувам за оние луѓе кои што и финансиски застанале зад партијата или оваа партија. Гледачите тоа ќе го препознаат. И доколку се инсистира да СДСМ има, односно коалицијата на СДСМ има председавач, во тој случај мислам дека изјавата на градоначалникот ќе биде малку облажена во смисла на неговите настојувања, затоа што ќе превагне интересот или дозволете притисокот да се има председавач. Вице-премиерот задолжен за европски прашања Бујар Османи во интервју за емисијата Патот кон на телевизија Алсатем изјави дека разликите околу името со Грција ќе бидат решени наскоро. Тој тврди дека Македонија може да избегне референдум за ова прашање благодарение на решението што би произлегло од промената на името на аеродромот Александар Македонски и од другите стратешки точки кои досега Грција ги сметала за ирредентистички. Спорот за името ќе биде решен наскоро, ова го изјави вице-премиерот задолжен за европски прашања Бујар Османи во интервју за емисијата Патот кон на телевизијата Алсатем. Да он ју гарантој че поваждуваме кат динамик, трајализуем реформа, тм билим че ще не емрит. Доморим баштетје елемот молен га чутеторец, чутеторец, кркојн, Македонија. Прашан како ќе се затвори прашањето за името и дали тоа ќе биде со референдум, вице-премиерот Османи вели дека локалните избори биле референдум. Мендојче, кто сжеде ишен референдум, на кто сжеде не паралемрувам сжедене че ще се имре. Де и морам кто нумра. А ну киште ќе биде референдум. Че бие ќе се докетма референдум по немре? А ну киште ни референдум кто сжеде. Чутеторот дан месажен, јенит гудзимшам, кени визион те чарт се ку дони та чони вендин на витет на вим. Веднаш по завршувањето на емисијата, Османи на неговиот Facebook профил напиша дека во жестината на дебатата некои работи не ги објаснил доволно прецизно. Жестока, но плонна дебата во емисијата руга дрејт на Алсатем кај Арта Тахири заедно со Билјана Секуловско и Абдула Мехмети. Во жестината на дебатата некои работи не ги објаснив доволно прецизно, па дозволете да бидам прецизен. Владата доби доволно политичка поддршка за да може храбро да влезе и во решавање на спорот за името, но тоа не значи дека евентуалното взаемно прифатливо решение би било донесено без за тоа да бидат прашани граѓаните, тоест без референдум, напиша Османи. Сепак, неговата првична изјава не помина незабележано и најде на реакцији во јавноста. Со сообштение се огласи партијата ВМРО-ДПМН во кое се вели. ВМРО-ДПМН како одговорна и народна партија нема да дозволи кое било решение за спорот кој го наметна Грција да биде прифатено од страна на политичари поединци, влада или собрание, без претходно за тоа да се изјаснат македонските граѓани на референдум, а притоа мнозинството од граѓаните кои ќе излезат на референдумот да се согласни со можното решение. Стои во сообштението на ВМРО-ДПМН. Ова не е прв пат министер од владата на премиерот Зоран Заев да најавува решение на спорот на името. Предходно министерот за надворешни работи Никола Димитров во интервју за Дојче Веле истакна дека преговорите за спорот околу името со Грција ќе започнат пред крајот на годинава. Обвиненија против 10 лица за обид за убиство на Зијадин Села. По завршувањето на сеопатната истражна постапка и прибирањето на сите докази во предметот, основното јавно обвинителство од Скопје денеска до Основниот суд Скопје 1 Скопје достави обвинителен акт против 10 лица за сторено кривично дело обид за убиство од член 123 став 1 во врска со членот 19 во врска со членот 22 од Кривичниот законник.
Основното јавно обвинителство од Скопје денеска до Основниот суд Скопје 1 Скопје поднесе обвинение против 10 лица за обид за убиство на пратеник од Зијадин Села за време на насилствата во собранието од 27 април годинава. Обвинетите сите заедно, како и со други лица за кои до овој момент не е утврден идентитетот, се обиделе да го лишат од живот оштетениот Зијадин Села. Дел од обвинетите користеле тврди предмети кои ги фрлале кон оштетениот и притоа му нанеле животно загрозувачки повреди. Останатите пак со употреба на удари, клоци и топаници го извршиле кривичното дело за кое се товарат, се наведува во сообштението од обвинителството. Надлежниот јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Скопје заедно со обвинителниот акт поднесе и предлог за продолжување на мерката притвор за 9 од обвинетите, а за еден од нив предлог за продолжување на мерката куќен притвор. Обвинителството цени дека постојат законски основи за продолжување на побараната мерка за обезбедување, бидејќи постојат основи за можно бегство на обвинетите за влијание врз сведоците, како и за довршување на кривичното дело за кое се обвинети стои во сообштението. Обвинението е поднесено по завршување на сеопфатна истражна постапка и прибирање на сите докази во предметот за сторено кривично дело убиство од член 123 став 1 во врска со член 19 во врска со член 22 од Кривичниот законник. Пресудите за Диво Населје предизвикаа серија реакции во Косово. Запалени македонските знамења поради одлуката за доживотен затвор на терористите од Диво Населје. Членови на семејствата и други албанци во Гнилање и Пек јавно синоќа го запалиле знамето на Македонија поради одлуката на правосудните власти да ги осудат дел од Кумановската група на доживотни казни затвор. Во палењето на македонското знаме во Гнилање учествувале јастреби, протестирајќи поради изрекувањето на казната доживотен затвор за 7 албанци од Косово. На плоштадите во Гнилање и Пек демонстрантите ги повика албанците да ги бранат своите права борејќи се против, како што тврди, неправдата која направиле славомакедонците. Пренесуваат приштинските електронски медиуми, а пренесува Српската радиотелевизија. Министерството за внатрешни работи на Република Македонија денеска го осуди палењето на македонското знаме во Гнилање и Пек како реакција од како судот ги изрече пресудите за случајот Диво Населје. Министерството за надворешни работи изразува жалење и осуда на вчерашниот чин на палење на македонското знаме од страна на припадници на навивачките групи во Пек и во Гнилање Република Косово. Очекуваме дека надлежните косовски служби ќе преземат активности за утврдување на одговорноста на сторителите, стои во реакцијата од македонското министерство за надворешни работи. Инаку кривичниот суд вчера осуди 7 членови на Кумановската група на доживотни казни затвор поради тероризам. Останатите членови добија долгогодишни казни затвор. Креирање поголема толеранција кон културните различности низ Европа, како и развивање критички однос врз пропагандните медиумски производи, се главните цели на проектот Медиумска писменост Чекор кон инклузивното општество, кој во период од 31 октомври до 7 ноември се одржува во Струга. Вкупно 29 учесници од 8 европски земји кои воглавно се занимаваат со новинарство, социјална и младинска работа, ги пренесуваат искуствата од своите средини и дискутираат за моките на медиумите во создавањето или скривувањето на реалноста, како последица на силното влијание што мигрантската криза го има врз европските држави. Седумдневната обука треба да придонесе кон искористување на медиумските алатки во креирањето на силни пораки што ќе придонесе за функционирање на мултиетничките општества во Европа. Зголемување и подобрување на квалитетот во однос на активностите поврзани со мигрантите, како и вклучување на младите луѓе во изградбата на потолерантни средини. Проектот имаше два дела, при што првиот се одржа во Архус, Данска, во периодот од 5 до 9 октомври 2017 година, каде беше организирана и конференција. Организатори на проектот се Волонтерскиот центар од Скопје, Европскиот центар за медиуми на заедниците во Архус, од Данска со поддршка на Данската национална агенција за програмата Erasmus Plus на Европската комисија. Трета награда за ученичката Сара Джелили од училиштето Ванчо Петошевски на 50-те детски Рацинови средби. Младата средношколка во прва година е наградена за незината поетска творба «Мојот град, моја инспирација» под менторство на професорот по македонски јазик и литература Перчо Божиновски на литературниот конкурс на јубилејната поетска манифестација 50 детски Рацинови средби во организација на клубот на писатели Коста Солеф Рацин и Општина Велес.
Да се добие ваква висока награда е голема чест и задоволство, пишувајќи за својот град, но особено затоа што станува збор за највисока детска поетска манифестација од државен ранг, преку која се негова пишаниот збор, како и ликот и делото на нашиот писател Кочо Рацин, вели добитничката. За гордост на градот Охрид е исто така и ученичката Марија Наумовска, осмо одделение во основното училиште Кочо Рацин. Под менторство на професорката по македонски јазик и литература Наташа Недановска, добивајќи пофалница за учество во категоријата основно образование. Надворешната канцеларија за криминалистички работи од Струга поднесе кривична пријава против 34-годишниот БИ од Струга поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотички дроги, психотропни субстанции и прекурсори. На 8.2.2017 година во 14 часот во Струга при преглед, полициските службеници кај пријавениот пронашле 0,84 грама хероин и 10 ампули од 2 милилитри диазапам. Во дневникот на одва следува временската прогноза. Времето денеска променливо облачно со сончеви периоди, а кон крајот на денот облачноста ќе се зголеми. Во текот на ноќта има повремен слаб дожд, особено во западните и северните делови, на повисоките планини и слаб снег. Ќе дува слаб повремено умерен северозападен ветер, кој ќе биде повеќе изразен во ноќните часови. Максималната температура во интервал од 13 до 18 степени. Утре предпладне ќе преовладува променливо облачно време со слаб до умерен северен ветер, попладне облачноста и брзината на ветерот ќе се намалува. Во недела и во понеделник времето ќе биде сончево со мала до умерена облачност и со услови за појава на утринска магла по отделни котлини. Во вторник и среда пак има повремени врнежи од дожд со променлив интензитет. Во четврток имаме променливо време со максимални температури до 17 степени. Почитувани на регионалната телевизија, одва го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.